сите заедно мораме да допринесеме, да имаме ред во сообраќајо, да се почитуваат сообраќајните правила и прописи, бидејќи тоа е заштита на секој граѓанин, тоа е намалување на сообраќајни несгоди и намалувањето на бројот на, на жртвите. И затоа ги повикувам сите граѓани на Република Македонија, повикувам сите оние кои што транзитираат низ Република Македонија, да ги поштуваат сообраќајните правила и прописи, да мислат дека тие се заедно со нивните семејства, со нивните деца и навистина да уживаат во летувањето, а не да летаат повторно.